Во сите градови летниот период е зголемена фреквентноста на моторциклистите по градските улици. Честопати се злоупотребуваат и се користат како тркачки стази. Овој вид возила исто така знае да го подигне адреналинот. Често пати и сме сведоци на користење на овие возила со пречекорување на брзините, доминирање во средините кај што се одвива редовниот сообраќај, а самата ваква појава предизвикува многу големи последици, често пати завршуваат и фатално. Лоша е појавата и во доцните касни ноќни часови, кога ќе слушнете звук на моторцикл кој ги преминува децибелите и го одвраќа вниманието на сите, така што и оваа појава не би било лошо да се обрне внимание и да се избегнуваат ваквиот начин на користење на возила. Големата брзина, сообраќајната некултура и неносењето на кацигите се главните предуслови за несреќите на моторџиите и возачите на скутери. На сите корисници на овој вид на моторни возила е да бидат моќно одговорни кон оваа не само законска одредба во која законски се обврзани да ги носат, туку и заради лична безбедност на возачите. Дури препораката е да и при изборот на кацигата се води посебно внимание, бидејќи и недобрата кацига може да предизвика можеби некогаш и поголеми последици отколку и самото неносење на кацигата. Статистичките податоци во земјава покажуваат дека пребрзото возење е причина за една третина од вкупниот број случени сообраќајни незгоди.